Polovina. Polovina ne. Како тоа, бре? Го доведов големецот на животинките што ода Арсланот, а големецот на животинките што летаат не. Орелот? Не. Бувот. Па не ли големец на животинките што летаат е орелот? И јас така мислев, честити царе, кога го најдов бувот, тој ми рече дека имал многу важна работа. И затоа, кога ќе ја заврши, ќе дојде. Аха, имал работа, виш, а? Да. Е, добро. Кога ќе дојде, ја видиме ние таа работа со бувот. Јас лично ќе ја видам. А сега слушај, оди и доведи го Арсланот. Разбрам? Веднаш, чести деца. Тебе ти кажав зашто си викнал? Ми кажа. Е, пред царот ќе се правиш дека ништо не знаеш. Оти тој така заповеда. Разбирам, ништо не знам. Пред царот ништо не знам, разбирам. Разбирам. Ајде сега со мен. Ама ми е страх. Знаеш ли, бре, ти, големец на животинките, зошто сум те викнал, али не знаеш? Не. Не знам, честити царе, зошто си ме викнал. Слушај сеа што ќе ти кажа. Јас сакам од тебе да ми се донесат коски од сите животинки, за да изгледам сарај. Разбра? Арно тоа... Што бараш коски, честити царе, ама зошто не тераш толку многу да се мачиме? Од кај ќе најдеме толку многу коски? Зар ти не знаеш, бре, големец на животинки, дека царски збор назад те се враќа? Абре, ќе се јадите, ќе се колите, ќе се дерате, ќе се глодите, ама коски ќе ви донесеш да направам сарај, инаку сите ќе ве ставам под меч, а прво тебе. Зошто, честити царе, волку не мачиш? Добро, и да најдеме коски, ама зошто само јас? А камо го бувот? Зошто само јас, моите животинки, да си мачам? Да го почекаме и него да дојде и тој, па сите заедно, као што треба да се договориме и да најдеме коски, ако треба. Бувот? Тоа со бувот си е моја работа. Јас ќе си ја завршам таа работа со бувот. А јас мислам дека најубаво ќе биде да го почекаме бувот. Оти поумен е, честити царе. Нема што да видите. Се знае што ќе правите. Тоа што ќе каже царот, тоа ќе правите. И толку. Тоа ќе правите и толку. Значи ќе го почекаме бувот. Чекаме. Чекајте, чекајте. Кога го дочекате, викнете ми мене. Ајца, одде си го овој големец на животинките и... Одите, одите.
кралицата пред Уй Големец. Не е умрал да ме срами. Оле, а ако ми се налути, да поидам аз во нејзините одеј и да ја смирам. Бре, чека, чека, чека. Зошто да одам сега? Ќе одам утре. И зошто и утре? Ќе одам тогаш кога ќе видам дека ми се поднасмевнува. Значи, се смирила. Бре, ќе одам по 2-3 дена. Прво и со бувот да ја средам работата. После 2-3 дена ќе одам и ќе ја смирам. Асланот го чекавме 3 дена, сега уште 3 дена го чекам и бувот. Кој па него го направи големец на птиците? Будала був! Ама, тие самите така си решиле. Кој тие? Па птиците така си решиле. Сите се доред глупави. Зато и треба да се погубат. Ти реков да не го чекаш. Туку да го пратиш Асланот. Епа, таков е редот кај животинките. Доста! Може ли да влезам, честити царе? Ти, царице, немој да зборуваш, сега те молам. Бувот, иде? Да. Ајде, викни ги дека влезам и фајцам.